подршка на сите оние кои што ја сакаат Македонија и ќе се борат за Македонија. Ние друга татковина немаме. Една е Македонија. Треба да го сочуваме тоа за кое што се бореле нашите предци. Сето друго е лага и измама. Друга татковина резервна немаме. Молам? Како би се нарушила државата? Државата многу лесно може да се наруши. Помош на зарушењето на нашата држава има од сите страни. Работата е ние да издржиме, да не дозволиме оние кои што наумиле оваа земја да ја поделат, да ја растурат, да успеат во тоа. На кој начин, многу добро знаеме, ние сме сведоци на сите овие збиднувања последниве неколку години. Несомнено дека странското влијание, домашните и подржувачи на тоа, така наречена пета колона, затоа што ние секој пат сме страдали, сите земји страдат од петата колона, петоколонашите тие кои што ја рушат својата татковина. Да, меѓутоа, албанските партии рекоа дека и двете македонски партии ја прифатиле платформата, тоа кој би ја подел државата? Како би се тоа? Јас ќе ви кажам само едно. Начинот за да се успее во она што го наумиле е многу перфиден. Борбата која што они ја спроведоа беше многу перфидна и опасна борба. Они успеа со инвестирање во сето тоа, со анимирање и со уште неколку нивни начини на рушење на, затоа што ние сме сведоци на многу држави што се срушија во Европа за последниве неколку години. Меѓутоа прашувам на кој начин би излегле ако двете македонски партии имаат прифатена платформата? Па јас велам дека не треба да се прифати платформата. Платформата не е за прифаќање. Затоа што ако ја дадеш денес раката, утре ќе те фатат цел.